Каде ќе биде Македонија во својот енергетски предизвик во светот во кој веројатно јагленот конечно ќе го снема. Гасот исто така, тоа како енергетско гориво веројатно ќе биде предизвикувачки да биде заменен со новите технологии, новите енергенси, меѓу другото и водородот. Мои гости на оваа тема околу македонските предизвици во енергетската концепција на сопствениот развој е Александар Дединец, 35 годишен млад научен соработник на МАНУ, кој е еден од најуспешните студенти на Универзитетот во Скопје со докторска дисертација развивање на методи за планирање на одржлив развој на енергетските системи, тоа што практично е преокупација сега во развиениот свет, а во Македонија навлегува меѓу другото и преку тезата или темите за одржлив развој и обновливи извори. Дединец, ви благодарам што дојдовте. Кај се наоѓаме во овој момент со оглед на фактот дека од една страна почнуваат првите знаци за така наречени обновливи извори, ова фотонапонска централа што е пуштена во близината на Неготино. Завчера Заев навести еден цел сет на инвестиции во овој тип на развој на користењето на обновливите извори. Каде е Македонија? Добро утро. Најпрво да ви се заблагодарам за поканата и се надевам дека после нашиот разговор ќе ја приближиме енергетиката до граѓаните. Она што се случи вчера е всушност она кој што ни го трасира патот за понатаму. Се отвори една од електраните, фотонапонска електроцентрала, која што беше дел од мерките на новиот закон за енергетика. Во 2018 година се донесе новиот закон за енергетика и една од поддршките за обновливи извори на енергија беа фидинг премиумите, односно самиот производител си ја продава енергијата на мрежа и одреден дел добива од државата, за разлика од претходно, каде што целиот дел го добиваше од крајните потрошувачи. Сега се одвојуваат некои минимални средства од буџетот на државата за поддршка на овој тип на обновливи извори на енергија. И некаде околу 62 мегавати треба да се изградат на овој начин во Македонија. Тендерот заврши претходната година, 35 треба да се изградат на државно земјиште, останатите на приватно земјиште. Она што се отвори вчера е на приватно земјиште и мислам дека беше инвестиција на Евана. Да, така да тоа е во насоката на која што треба да одиме. Инаку кога зборуваме за транзицијата, односно ние на некој начин веќе започнавме со транзицијата. Ако се гледа производството на електрична енергија кај нас, ќе видиме дека од 2010 година па сега некаде 2017 година имаме континуирано намалување на производството на електрична енергија од термоелектраните на јаглен. Во 2017, 18 и 19 тој тренд е некако задржан, односно немаме намалување, туку е некое континуирано производство од термоелектраните на јаглен и можеме да кажеме дека го започнавме трендот на транзицијата, меѓутоа дали тоа го правиме умешно, би рекол дека не, затоа што со намалување на производството на електрична енергија од термоелектраните требаше паралелно да се отвараат и нови капацитети кои што ќе го надокнадат тоа што е намалено кај термоелектраните. Вчера разговарав и за генералниот менеджер на СМ, Васко Ковачевски, околу рек Битола. Е јасна концепцијата дека прво ќе згасне првиот и дека најверојатно до 2035, можда и порано, целиот концепт на користењето на јагленот со трите блока кои се практично 70% од македонскиот енергетски потенцијал ќе треба да згаснат. Кој ќе ги замени тие 600 и кусор мегавати? Ќе можеме ли таа транзиција да ја направиме само, например, со овој тип на фотоволтаици, фотонапонска? Сега се зборува и за Осломи дека тamo ќе се инсталираат 100 мегавати или фотонапонска 120. Што уште ни недостига за да не бидеме изненадени со, да речеме условно, со прилично голем увоз на струја доколку рек Битола згасне?
Значи Ману заедно со PricewaterhouseCoopers ја изработи стратегијата за енергетика која што беше усвоена на владата во декември 2019 година, каде што се трасира патот што би правеле ние до 2040 година. Таму има 3 сценарија: референтно сценарио, зелено сценарио и сценарио на умерена транзиција, во кој што се кажува што би ние правеле до 2040 година. Да бидеме реални, значи рек Битола е застарен капацитет кој што му треба модернизација за да ги исполни најстрогите еколошки стандарди. Значи тоа постојат две директиви, директива за големи постројки се нарекува едната и другата за индустријски постројки. Зошто 2025 година? Затоа што обврска нас ние до 2025 година да ги исполниме најстрогите критериуми, односно да ја имплементираме директивата за големи постројки, а од 28 година ние за индустријски постројки. Тоа значи намалување на емисиите кои што и доаѓаат од рек Битола. Сега, прашањето кое што се поставува е дали ние имаме потреба да го направиме тоа, односно да инвестираме во овие да вложиме за да можат тие и понатаму да продолжат да работат. Едниот блок, како што кажавте и вие, воопшто не е модернизиран, така да најверојатно тој прв ќе отпадне од целиот систем. Меѓутоа, она што ќе го диктира отпаѓањето на другите блокови е воведувањето на така наречената карбон такса или данок на CO2. Кој што Европа го има воведено, само земите од енергетската заедница го немаат воведено, меѓутоа тоа на големо се работи. Се извинувам, Црна Гора го воведе и тоа е доста висок, 24 евра по тон, што значи дека некаде околу 20 евра, 15 до 20 евра дополнително би се зголемила производната цена на Битола. Значи, од тоа зависи кога ќе отпаднат двата блока. Тоа е едниот фактор, а другиот фактор е колку имаме ние се уште ресурси останато за јаглен, за да може да продолжат овие два блока да работат. Најверојатно ќе отпадне, како што рековте и вие, каскадно, ќе отпаѓа уште едниот блок меѓу периодот околу 28 предпоставам и дека е 30-31 година да отпадне и третиот блок. Како тоа ќе го компензирате? Таа енергија е многу важна со оглед на одржливоста на развојот и концепциите на прифаќање на новите технологии и новите енергенси. Ќе се заменуваат со Ние немаме многу опции како држава. Ние имаме обновливи извори кои што може да го заменат производството на Битола. Се предвидува во стратегијата некаде околу 1600 мегавати соларни да се инсталираат во Македонија и некаде околу 800 мегавати ветерни. Меѓутоа, дополнително стратегијата предвидува дека мора да имаме и една електрана на газ која што ќе служи за балансирање на системот и хидроелектраните. Овде пред се, кога зборуваме за хидроелектрани, мора да кажеме дека Чебрен мора да се реализира по секоја цена, затоа што тој ќе ни овозможи дополнителни капацитети на обновливи да влезат во системот, затоа што на тој начин ќе го балансираме системот. Можеме ли, не гледам, условно да кажам, за сега, освен големи ветувања, дека хидропотенцијалите ќе бидат ставени во функција потенцијалите, Чебрен и така натаму. Стручњаци велат дека сега да почнат ни треба 6 до 7 години за да тоа биде може би ставено во функција. Ветерниците кои сега во Миравци се скромни, да речем, и тамо има практично странска инвестиција, јавно и приватно партнерство. Тоа заедно со гасот, колку може да искомпензира од рек Битола? До толку повеќе што сега, како што вие рековте, декарбонизацијата што може да настане во Европа, практично и гасот ќе го суспендира на одреден начин како енергенс за широка потрошувачка, уште повеќе за индустријски развој. Така, значи на гасот се гледа како на транзицијско гориво кое што ќе ги намали емисиите на стакленички гасови, меѓутоа не долгорочно, затоа што и тоа самото е фосилно гориво, така да мора и него да се замени и тоа да се замени со обновливи извори на енергија или со некој друг вид како што спомнавте и вие, водородните кели или водородот. Сега во Македонија, значи кога зборуваме за хидроелектраните, распишан, мислам, има тендерска постапка за изградба на Чебрен. Така да, како што реков, Чебрен мора да се реализира затоа што на тој начин ние ќе замениме голем дел од производството на рек Битола, а дополнително ќе овозможиме и други обновливи извори да влезат во системот. Дали се работи? Се работи затоа што спомнавте и вие почната е транзицијата во Осломеј,
значи ќе се затвори Осломе затоа што нема веќе таму ресурси, нема јаглен. Технологијата е многу застарена, потребна е огромна инвестиција за да се да продолжи таа да работи и тоа е неисплатливо и заради тоа се користат максимално капацитетите кои што ги има таму, како што е капацитетот на мрежата и земјиштето кое што е доста големо, односно стариот рудник ќе се искористи за изградба на 120 мегаватна електрана, соларна електрана. Истиот концепт треба да се примени и на Битола и така постепено како излегуваат блоковите, така треба све повеќе и повеќе да инвестираме во обновливи извори. Читам, например, дека само за ветерниците, нели, и за тие паркови, за 100 мегавати ветерници на странски инвеститори, требаат отприлike 500 милиони евра. Тоа се крупни пари. Меѓутоа, прашањето е сега. Додека овие нови обновливи извори станат во функција во Македонија, одеднаш се демистифицира значењето на гасот. Ние до сега викавме нема детална мрежа, се покажува дека тоа не е исплатливо, да речем, за домакинствата и така натаму. Што правиме со гасот? До таа степен сега веќе влеговме во таа анимација од каде практично немаме многу простор за извлекување. Самите велите дека Европа почнува да се повлекува од мрежите детални за домакинствата во газ и така натаму. Значи ли тоа дека и гасот ќе стане една одредена енергија која нема да биде употреблива за подолг временски период? Па, како што спомнавте, значи до 50-та година се планира Европа да се повлече од гасот и тоа почна да го на некој начин тие веќе спроведуваат и на терен со одредени одлуки кои што ги носат, меѓутоа ние немаме други опции. Мораме да гледаме на гасот како транзициско гориво, особено во делот на индустријата, оној дел на индустрија кој што се уште користи јаглен и други фосилни горива, кои што имаат повисоки емисии на стакленички гасови, за да ги намалиме тие треба да преминат на газ. Затоа треба да продолжи со изградбата на гасоводната мрежа низ Македонија, за да стигне до големите индустријски капацитети, до големите потрошувачи, како што се јавните згради и така натаму, за да може да се искористи максимално капацитетот. Она што исто така треба да се напомене е дека доколку сакаме нова електрана ние да изградиме на газ, мораме да имаме уште еден приклучок на природен газ и тоа се работи исто така према Грција да биде тој приклучок. Затоа што во зимно време ние искористуваме некаде 80% од потенцијалот на цевката моментална која што имаме од Бугарија, така да ако имаме уште една електрана дополнително ќе се загоши на некој начин тој капацитет и ќе немаме доволно капацитет и покрај тоа што ќе изградиме гасна електрана. Затоа гасната електрана треба да биде пропратена со изградба и на гасоводна, уште еден приклучок кон друга гасоводна инфраструктура за да имаме поголем капацитет на газ во Македонија. Значи кога гледаме на годишно ниво го искористуваме со 30-35%, меѓутоа кога гледаме на месечно или часовно ниво, тој може да се искористува и до 80% моменталниот гасовод. Александар Дединец, доктор Александар Дединец од МАНУ, кој е вклучен во изработката и реализацијата на проектот Енергетските потенцијали во Македонија 2040 година. Дединец, велите, треба уште една гасоводна линија и таа се прави сега под својовиден мал притисок или малку повеќе притисок на влијателните западни земји, да не сме зависни само од рускиот газ и така натаму, со гасот преку Грција. Таму има една идеја да се гради гасна централа во која ќе влезат и Бугарија, и Грција, и Македонија. Но сега прашањето ми е следно. Зошто ние се откажавме или благо сме резервирани кон нуклеарните потенцијали во изградбата на Белене во Бугарија? Добив став од владата дека бугарската влада не одговорила на писмото на ЕЛЕМ, на ЕСМ, за потребата да се вклучиме таму. Но, дали е тоа сега геостратегија во која помалку се извлекуваме од ова
бугарско-руска линија за да се приклучиме кон гасоводот кон Грција. Како што напоменав, ние сме многу мала држава со лимитирани капацитети. И ние секоја опција која што ни е понудена треба внимателно да ја разгледаме. Не треба веднаш да се откажуваме, меѓутоа треба внимателно да ја разгледаме. Така беше и со Белене, така претпоставуваме сега и со ова Александрополос. Гасната електрана. Немаме доволно информации за да судиме дали тоа е добра инвестиција, дали е лоша инвестиција. Не знаеме за што се работи, не знаеме дали ние треба да бидеме акционери во тоа, дали треба да купуваме газ од таа електроцентрала. Немаме информации во однос на Белене. Меѓутоа, Так. јас знам дека МАНУ во рамките на стратегијата, академиците, една од опциите беше нуклеарка во Македонија, па се покажа дека тоа голем задак. Така, во стратегијата која што беше усвоена во 2010 година, како опција имаше нуклеарна, во една од сценаријата имаше нуклеарна електрана која што разгледува, меѓутоа потоа видовме дека тоа се случи несреќата во Хирошима која што драстично ги зголеми цените. Истото се случи и со Чебрен тогаш. Значи во тој момент кога се направи таа стратегија, Чернобил, не, Чебрен, зборам за хидроелектраната. Добро, да. Паралела да направам само затоа што во тоа време кога требаше во таа стратегија кога се донесе цените на пазарот на електрична енергија беа многу високи. И во тој момент да се направеше Чебрен ќе можеше да обстане. Меѓутоа потоа цените од 100 евра по мегават час паднаа на 40-50 евра по мегават. Значи се промени целиот пазар на електрична енергија. И тоа придонесе да не се изгради. Најскапа енергија е таа што ја нема. Така е. Зашто, Сега. Да. Да се вратиме на ова. Да се вратиме на Александрополос. Значи ние треба внимателно да ги разгледаме и Белене и ова. Не треба да се откажеме ни од едното ни од другото. Меѓутоа пред се, ние сме мала држава, пред се ние се залагаме за привлекување на странски инвестиции. Пред се треба да ги насочиме сите напори кон домашни капацитети и тоа на некој начин се прави, како што рековме, со изградба на обновливи извори и со изградба на што се планира изградбата на ова гасна електрана, односно пренамена дали ќе биде на битово, дали ќе биде на Неготино, да премине на газ. Така да треба да го разгледаме, да бидеме внимателни, особено во делот на, како што рековте вие, геостратешките политики, затоа што сепак ни се лимитирани капацитетите и треба да пристапиме посериозно на таквите проблеми. Александар Дединец, на крајот од нашиот разговор, што е перспективата? Кој е енергенсот кој сега се гледа, кој за 20 и 30 години ќе го преплави светот? Слушам дека веќе сега Германија се обидува хибридите да ги насочи кон така наречен практично кон вода, кон водород. Кај се потенцијалите на таа енергија? Значи, иднината се гледа во интеграција на системот, на енергетскиот систем, кој што е доста комплексен. Не зборуваме само за електрична енергија, туку за целиот енергетски систем. Иднината се гледа во обновливите извори на енергија. Меѓутоа потребна е интеграција затоа што тие самите како себе, значи ги имаме во еден период на денот, во друг период ги нема и така натаму. Транспортниот сектор овде може да придонесе, електричните возила пред се, затоа што со нив може да се балансира, еден од начините да се балансира системот. Понатаму ја спомнавме Чебрен, кој што исто така служи како на некој начин како батерија за балансирање на системот. Домакинствата овде може да придонесат со паметни технологии, кога да се уклучува, например, машина за перење, кога да се уклучува бойлер и така натаму. Сето тоа може би е мал дел, меѓутоа кога ќе се собере све заедно, значително ќе придонесе кон транзицијата кон обновливите извори на енергија. Ги спомнавме и водородните кели и Европа на големо размислува за водородните кели. Голем број на државите има донесена стратегија за водород. Голем број на држави веќе се во големи инвестиции за да прават стратегии од развој до примена до нови технологии на водород, за да можат да преминат кон нула емисии на стакленички гасови. Во една прилика имав некако среќна околност со Кочо Ангишев, со вице-премиерот и собственикот на бракот да разговарам и првпат слушам дека ќе се возиме на вода, нели? Сега тоа на еден лаик така му беше објаснето. Брако меѓутоа сега почна да прави возила за чистење на светските пазари, меѓу другото и за така наречената водородна батерија. Кај се ресурсите на создавањето на оваа енергија?
Да, тоа е добро што една компанија кај нас веќе почна да го применува тоа и тоа е насоката во која што треба да размислуваат и други компании, не само една компанија. Значи постојат повеќе технологии за добивање на водород. Едното е фосилни горива, другото е од обновливи извори на енергија, така да доста широка е примената на водородот, може да се применува во индустријата, во транспортниот сектор, така да пред се во индустријата се креираат нови технологии кои што можат да ги заменат енергетски интензивните индустрии и да се премине кон користење на водород. Добро, благодарам. Тоа беше Александар Деденец, доктор Александар Деденец, човекот кој во МАНУ е вклучен меѓу другото и за реализација на одржливиот развој и на енергетскиот потенцијал во Македонија. Со оглед на тоа дека стратегијата што е подготвена во МАНУ е усвоена од владата за енергетскиот развој до 2040 година. Благодарам уште еднаш што дојдовте. Се надевам на оваа тема ќе мораме да разговараме за да ги разбиеме меѓу другото илузиите дека гасот само што не ни стигнал до дворот и дека тоа ќе го прегрмиме така лесно. Благодарам. Ви благодарам на поканата.